Darko Stojanovski, Spasen Ciljanovski i Prestige Band, подготвени како никогаш досега, тргнаа за Австралија по повод нивната голема турнеја. Тие најавуваат спектакуларни забави со исклучиво македонска музика. Едни од најзвучните имиња на македонската фолк естрада, Дарко Стојановски и Спасен Силјановски, заминаа на голема австралиска турнеја. Како што напиша Спасен на неговиот Facebook профил, тие во Австралија одат подготвени како никогаш досега и најавуваат одлични чисто македонски забави. На концертите ќе бидат придружувани од Prestige Band. Драги македонци во Австралија, Спасен Силјановски, Дарко Стојановски и Prestige Band доаѓаат подготвени како никогаш досега. Бидете подготвени и вие за најголемите македонски забави на деценијата. Ве сакаме, стои во објавата на познатиот фолк пејач Спасен Силјановски. А во неодамнешното интервју за InTV, Дарко ни откри дека се закажани вкупно 8 нивни концерти, а според информациите од организаторите, има навистина голема заинтересираност за нивните настапи. 8 се сигурни, да, 8 се закажани, за 9-тиот е уште во преговори за Ньюкасл, али не се знае ништо, али битно колку што имам информации дека добро оди, дека има заинтересираност. Нели да ги поздравиме ете и Никола Карев, господинот Аце Петровски, организаторите сите тие, како што контактираме, кажува дека добро оди за сега. Како што вели Дарко, со нашите македонци во Австралија ќе имаат можност да се дружат повеќе од месец дена, а првите концерти се закажани за 7 и 8 март. Па подготвени сме веќе и уште некои така ситни подготовки имаме. Веќе 7 и 8 март ни се првите концерти. Па нели до 12 април мислам дека точно е последниот концерт, веќе месец и некој ден ќе бидеме, ќе се дружиме со нашите во Австралија. Еве па воено и да искористам и оваа можност да ги поздравиме, нели тие се како не гледаат и не следат. Нивните очекувања се пред се одлична забава и дружба со сите оние кои што сакаат македонската песна и се желни за македонска музика. Ќе ти дојдам вечер јас во сладо, ќе ти летим на мотив кој јас на пер.